Италијанската полиција го доби својот шести Ламборгини, кој, како и претходните, нема да служи за бркање криминалци, туку за итен превоз на органи за трансплантација. Станува збор за спортскиот кросовер Урус во својата перформантна изводба, која од лани летото, кога беше представена, ги плени срцата на љубителите на брзината. Се разликува од стандардната верзија и дизајнерски и механички. Нејзиниот 4-литарски V8 мотор, засилен на 666 коњски сили, ќе го дотера Урус Перформанте до 100 на час за 3,3 секунди и максимални 306 километри на час. Следејќи ги посебните барања за преуредување на автомобилите за ваква служба, и тој е опремен со пренослив разладуван уред сместен во багажникот. Ливрејата му е стандардна полициска со комбинација на препознатливата светло-сина нијанса со бело и додаден мотив на италијанското знаме. Тенките лед сини светла на покривот и двотонската сирена ќе му обезбедат непречен пат низ сообраќајниот метеж да се спаси човечкиот живот. Прилагодена е и внатрешноста со додавање простор за оружје и дефибрилатор. Има и посебен екран наменет за полесно следење на пораките и олеснување на комуникацијата. Оваа ексклузивна соработка меѓу Ламборгини и италијанската полиција трае веќе 20 години.